Жените од СДСМ во Штип денеска донираа облека за семејствата во социјален ризик. Хуманитарната акција се спроведе во соработка со Црвениот крст на град Штип под мотото „Дарувај од срце“. Во рамките на програмата на Форумот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, секоја година се одржува традиционална акција, хуманитарна, во соработка со Црвениот крст, наречена, насловена „Дарувај од срце“. И ние во Штип ја организираме оваа акција со донирање на облека во Црвениот крст, но тука не застануваме, значи облека ќе донираме во Државното средно училиште за деца со посебни потреби „Искра“, како и социјални пакети од храна и дел од облека на околу 60 фамилии со цел да ја покажеме хуманоста и да ја подигнеме свеста на граѓаните во нашиот град. Од Општинската организација на Црвениот крст вела дека донираната облека ќе биде доделена на оние на кои им е најпотребна. Од името на Општинската организација на Црвен крст Штип упатувам голема благодарност за донацијата на Форумот на жени на СДСМ од Штип. Инаку облеката ќе биде донирана на сите оние на кои што им е тоа најмногу неопходно. Хуманитарната акција „Дарувај од срце“ е традиционална, а секоја година се спроведува и во останатите општини во државата.